Заклучно со 12 февруари, собствениците на возила мора да извршат промена на ознаката МК на регистарските таблички со новата ознака НМК. Минатата година беше одлучено на место целосна промена на табличките да се користат само на лепници со новата ознака. Од Министерството за внатрешни работи велат дека на лепниците со новата ознака ќе чинат најмногу 50 динари, а ќе може да се набават од станиците за технички преглед. Додаваат дека во моментов се врши испораката на налепниците. Согласно со рамковната спогодба за набавка на регистарски таблици, склучен беше договор за нарачка со избраниот економски оператор, за што течат законските рокови за испорака на налепниците. Согласно со решението за изменување и дополнување на решението за цените на образците што ги издава МВР, објавено во Службен весник, цените на налепниците ќе се движат од 30 до 50 динари, информираат од Министерството за внатрешни работи. Со ова решение, беше претходно истакнато, се избегнуваат дополнителни трошоци за граѓаните и правните лица, особено за транспортирите кои патуваат во Европската Унија. При тоа оставена е можност за избор на граѓаните, што значи дека физичките и правните лица можат да побараат и замена на старите со нови регистарски таблички, доколку не сакаат да стават налепница на постојните регистарски таблички. Целта на ова решение за употреба на налепница со НМК ознака, предложено од МВР, како најсоодветно функционално и економично решение, е да се избегнат дополнителни финансиски трошоци за граѓаните и правните лица за издавање повеќе нови документи, лиценци и сертификати кои што се поврзани со бројот на регистарската табличка, а истовремено во целост да се испочитува обврската за ознаката на новиот код на Република Северна Македонија. Покрај ова, со ова решение им се овозможува олеснување и на транспортерите кои патуваат во Европската Унија, со што ќе ги задржат постојните таблички на транспортните возила, а истовремено ќе бидат заштитени од потребата за промена во целокупната документација во државите членки на ЕУ, каде што извршуваат транспортни услуги. Обврската за користење на кодот НМК на место МК на регистарските таблички на возилата во државава произлезе од одредбите на преспанскиот договор со Грција.